Ајде поздрав до сите кои и овој пат го потврдија своето учество тука на редовната конференција на која треба да утврдиме што е тоа што смееме, а што е тоа што не смееме. Дали ќе смееме или како што ни налага традицијата со години наназад ќе си плачеме. Е, за среќа го имаме оваа парче емисија каде што секогаш смееме да се насмееме. На туѓа, да, ама пред се и на своја сметка или мак. Е, а што да ви кажам, маки, големи и тешки, та скоро аргатски. Е, затоа да одиме со ред и без брзање, исто како кога стоевме во ред за зејтин. Полека, значи, и само едно по едно. Прво, нашите пријатели, самонаречени браштани българи, ни се тупошеа на сред Битола и со добрососедски намери, нормално се отворија клуб, кој според нив би требало да послужи за подобрување на односите помеѓу соседите во вид на бугарско-македонско пријателство под име Ванчо Михајлов, а под изговор дека тоа е нешто сосема нормално обаче. Е добро, прифаќам. Прифаќам. Ама ако е тоа нормално, очекувам во скоро време, например во Ерусалим, да се отвори клуб за негување на германско-израелските односи под име Јозеф Гебелс. Е, да не е тажно, би било може би смешно или обратно беше. И сега што сите реагираме, затоа што Европа и светот не реагираат. А зошто би да реагираат и да зборуваат кога нашите први премолчуваат? Па два дена по настанот и од позицијата, и од опозицијата премолчеа повеќе од колку што премолче за два мандати или вкупно 10 години Ѓорги Иванов бе. А сите ние нудеа по девизата ЕУ за тебе. А по се изгледа ЕУ во последно време е за никаде. И нашите так. А оние кои одлучуваат со години за сите нас, прифатија веднаш. Да, па за да докажат колку можат да бидат ефективни, се разграбаа. Се разграбаа колку можат и не можат во овие 30 години, е, тука не премолчија, туку ја надополнија. На своја сметка, девизата. ЕУ за тебе, пари за мене. И така сега, за некој има и за добра вила, и за бесна кола, а за друг, трет, четврт, нема ни за бурек, а не пак за јогурт. Ама и да не се грижите вие што немате. Немојте. Секој од вас што нема пари, слободно нека ми се јави. Слободно. За да му кажам дека јас немам и повеќе од него, па може помалку ќе го боли, ќе му олесни барем малку. Е, некој демек помалку храбри. Ама навреме, полесно сватија, па поради тоа и си замина. А некои како нас повеќе храбри, а помалку умни остана и сега им остана или да се без пари, или некако да се приклонат, да, кон едната или другата опција. Па така мајката и ја се стави во дилема за следните избори, а? Само да изберам добро, и потоа и јас ке барам место некаде да ме сместат. А, па и не мора нешто посебно да е. Не мора. Доволно ке биде на, да не знам, е, генсек на влада, пример. Опа, и завршена работа. Е, затоа што легендата вели дека само 6 месеци биле доволни за цел живот. Одважи се, биди маж и ете ти ултра бенефициран стаж. Пензионерски онака, ништо не работиш. Се си имаш и обезбеден си во секој поглед. Буквално со години си уживаш. Само че си лежиш.